Добро вечер, почитувани. Ова е импромт. Денеска повторно зборуваме за хуманост. Ако минатата емисија разговаравме со председателот на Обштинската организација на Црвениот крст, сите проекти кои што ги прави ова организација, денеска зборуваме повторно за хуманост, но од друг аспект. Сето ова докажува дека Охрид навистина има хумани луѓе кои што бараат начини како да се помогне на нашите сограѓани, но и многу пошироко. Останете со нас, ја само во генералнава најава ќе кажам дека денеска зборуваме за хуманост на Лајанс клубот Лихнидос. Останете со нас. Генерално темата ја најавив. Зборуваме за хуманост преку Лајанс клубот Лихнидос, а мој вечерашен соговорник е доктор Дијел Аголи. Во случајов е еден од основачите на Лајанс клубот Лихнидос, значи некако доктор зборуваме од вашата друга функција, би рекла. Еден од основачите бевте подпредседател на самиот клуб во одреден период. Зборуваме за вашата мисија, за постоењето на Лајанс клубот Лихнидос и за вашите идеи, желби, планови, проекти. Добро вечер, добри ми дојдовте. Добро вечер, добро ви најдов. Благодарам што ме покајавте во вашата емисија и ќе ми биде особено задоволство да ги поздравам нашите граѓани и сограѓани од целиот регион, за кои што се обидуваме да дадеме нов импулс во живеачката, да го разбудиме на хуманото во секој од нас, односно да го разбудиме на што ќе натреба да бидеме подобри, потолерантни, почувствителни за проблемите на оние кои што живеат околу нас. Иначе, јас сум еден од првите основачи на Лајанс клубот Лихнидос, кој што потекна од првиот Лајанс клуб, основан во градот, кој што се викаше Лајанс клуб Охрид. Една група луѓе, после една година работа во Лајанс клубот Охрид, се одлучивме да отвориме еден нов огранок, една нова приказна, еден нов импулс, со нови идеи, со нова желба за хуманитарна дејност и го основавме во тоа време третиот поред Лајанс клуб Лихнидос, затоа што вториот се викаше Десарети и основани беа година дена пред нашиот клуб. Нашиот клуб веќе работи 7 полни години и се занимава со хуманитарна активност за сите овие години на нашиот терен. Меѓутоа, морам да кажам дека имаме и меѓународна активност која што се изразува баш во огромни проекти во предели на настрадани од земјотреси, од поплави и така натака. Посебно треба да сме горди затоа што оние луѓе кои барем ја што ги познавам што се во овие Лајанс клубови се секогаш премногу активни и во својата професија каде што е работат. Значи премногу имаат обврски во текот на денот, но сепак наоѓате време за хуманиот. Па суштината на организирањето на лајанизмот е управо да ја покажеме својата хумана димензија. Јас сум хирург по професија, сигурно дека дел од мојата професија и една дело секојдневно, меѓутоа, верувајте ми, во секој од нас има добрина и таа добрина треба да му ја подариме на секој. Дарувањето е суштинската работа на живењето. Познавајќи ве, знам дека и ве исполнува сето тоа што го работите постојано, значи и сите желби, идеи и проекти досега кои што сте ги реализирале, се насочени кон ранливата категорија на граѓани не само од Охрид, и многу пошироко. Така. Да ви кажем, самото движење на лајанизмов, кој што живе преку 100 години, чиј основач беше еден од пионерите на хуманитарното организирање во светот, Мелвин Джонс, еден од прекрасен бизнисмен, кој што од својата бранша собра одредена група луѓе за да им помогне на оние што се унесрекени прво во Америка, а подоцна овој покрет доби широки размери и светски размери. И уште едно светско име кое што го одбележа лајанизмов, тоа е Хелен Келер, една особа која што фактички ги почувствува добробитите на лајанизмот, една слепа дама која што во време, може да замислите некаде од 20-тите години на минатиот век, која можеше да биде изгубена во времето и во просторот, доби поддршка и таа беше може би најголемиот лајан воопшто во историјата. Благодарение на незините активности се измислио на бело стапче за слепите, се измислија кучиња дресери за слепите и од тогаш сме фактички ние усмерени и се викаме витези на слепите. Да. Секако тоа беше првиот почеток од лајанизмов и овие две светски имиња се можеби они што треба да се одбележат. Години не се важни, луѓе кои што работеле не се важни. Во моментов лајанизмов е жашен низ целиот свет, има преку 1,5 милиони членови, а само во Македонија има околу 1200 членови. Во Македонија движењето е активно некаде 25 години, а имаме 20 и нешто клубови во Македонија. Разлика меѓу останатите големи ланци на хумани организации како што се Ротари и Киванис,
и разликата во тоа што во Македонија очито ленинизмот најде добро тло, добивме можност да се осамостоиме под нашето уставно име и се викаме Дистрикт Македонија во светски рамки со признаени сите наши атрибути и можеби затоа што бевме широко прифатени од страна на Лајонското друштво широм светот, може би толку и најде и подлога. Затоа што другите работат под патронат на некои соседните држави, дали се тоа Словенија, дали се Грција и така натака, ние успеевме фактички да станеме на самостојна организација, со сите атрибути на организација, со сите своји статути, регули, али сепак никаде не сме заборавиле дека суштински зашто сме се организирале е промоција на хуманоста и нашето сочувство со нашите сограѓани кои што малку помалку среќа од нас, кои што останале успешни во својата професија, во својата работно место, во својата околина. Така, споменав круна на целава работа, само да споменам за 2016 година, веројатно ќе види тоа промоцијата, уопште движењето на Ленинизмов е предложено за Нобелова награда за мир и можеби ќе ќе биде прогласено како организација од врвен карактер со носител на насловот Нобеловци за мир. Така да ето, тоа е може би што може вака да ја круни со целата слика за Ленинизмов. Нормално, во секое движење имате и плевел кој што ќе искористи нешто и за свои цели лични. И управо може би тука се компромитира, слушам разно разни коментари, тоа елитисти, вакви се, такви се, не се да со ними се уопште човек влегува во заеднички проекти, така на така конфликти да не правим ова за работа. Меѓутоа, морам да признам дека со нашето активирање на терен и мислам дека со наши 7 години активно постојање докажавме дека немаме никакви претензии, поготово нашиот клуб, ни за какви други активности, осим хуманитарни, ние сме на непрофитна организација, непартиска, друштво на хуманитарни луѓе кои што се одлучиле на своите сограѓани и на оние на кои им треба помош да им дадат максимум што можат од себе си. И љубов, и материјални средства, лобирање за подобар живот и така натака. Се обидуваме да бидеме совеста на градот и совеста на општеството. Во некој случај била добро и кога знаеш дека има некој покрај тебе и дека нешто ќе направи за да помогне првенствено, а после и сите и финансии и се останато што треба. Тука сте секогаш меѓу првите реагиравте и за поплавите во Скопје. Реагирате и за многу други вакви природни катастрофи кои што се случува и во регионот. Значи работите, би рекла, заедно и со клубовите ширум нашето обкружување. Така. Така да ви кажам, суштинска работа, Ленинизмов има определено неколку правци на развој и на интерес во кој што на вистински ќе помагаме. Некаде е најклучната работа помагање во големи катастрофи. Први, речемо, движењето на Ленинизмов на Хаити пред неколку години, која беше силниот земјотрес и цунамите, беа првите што пристапија со милиарди евра, односно долари, помош на народот на Хаити. Исто се дешаваше во Индонезија во време на цунамија. И секогаш се спремни преко својата фондација LCIF, односно Лајонс Клуб International Foundation, да учествуваат со средства, првични средства, без икакви проекти, едноставно да ги упатат на критичното место, а низ одредени проекти на погоденото подраче да упатат милиарди и милиарди за помош и за преживување на населението кое што било таму. Првата проба, првата тест проба нашиот клуб ја направи при големите поплави во Србија минатата година. Со оглед дека Србија е во повој во развојот на Ленинизмов, имаја три клуба, нема дистрикт, како ние го викаме, е дистрикт Македонија, тие немаат уште никаков дистрикт. Значи, ние понапред, ние сме понапред и ние сме делимично некакви као и спонзори, не видим. Едноставно, со писмо директно од нашиот клуб до централата во Чикаго, зашто централата на Ленинизмов се наоѓа целата дирекција, сите органи се во Чикаго, добија за 24 сати првите 10.000 долари испомош за најранливите луѓе да може да купат храна, вода и детерџенти во момент. Тие средства стигна на сметката на еден од трите Лајонс клубови во Србија и тие беа изненадени со брзата реакција, експресната реакција. Након тоа тргна институционалното решавање на проблемиве, меѓутоа за тоа е веќе еден замаец, премногу долга процедура, средствата си доаѓа после две недели, после месец ден и така натаму. Меѓутоа, ние како клуб, со оглед дека клубовите се фактички клетката на организирањето на Ленинизмов,
Ние бевме доволно слободни, доволно, ајде да речеме, безобразни во однос на сите други, да ние како клуб собереме доволно средства и со одредени наши сограѓани кои што беа апсолутно поддржувачи на идејата за помагање, направивме пунктови за собирање, го искористивме Гале Похрид, пошто Димитар е еден од нашите членови, да директно дистрибуираме секојдневно пакети со вода, храна, детерженти, пелени, кебиња преку Галеб линијата, тој одеше лично да ги достави таму, некои други членови од клубот беа заедно со него. И мислам дека беме првите што им прискочија во помош и дека се покажавме на дело. Наравно, останатите клубови во дистриктов малу беа зачудени од нашата брза реакција, затоа што бара институционално да се појавиме со нашето лого на Lions и дека тоа треба да биде сепак прикажано дека лајонизмот го направиме и да нас тоа стварно не интересува. Ние сме дефинитивно луѓе од акција, а етикетите, значките, кога што гледате, јас сум се појавил без значка на лајонизмов, јако зборувам за лајонизмов, може би ќе претрпам некоја критика од одредени други круга, меѓутоа многу мало ми е важно искрено да видам, важно ми е да успееме некому да му помогнеме. Нашата мисија е да ја пробудиме среќата во секој од нас. Махатма Ганди рекол, не трагајте по патот за среќата. Среќата е вашиот пат. Значи, побарете ја во себе си и дајте секому. Разбудите го, во секој има нас мало среќа. Разбудите го чувството за убаво, за дарежливо, за хуманост. Вие сте веќе на добриот пат да разбудите среќата во секој од нас. Так. Знаат во разговор да ве окарактеризираат како елитни клубови. Да, управо, вистина е тоа. Зато ви реков преска, има некои, ајде нема да речемо го злоупотребиле, од некои лајонистички клубови се испилија, се развија одлични политичари, влегоа во политички води и така на така. Некои мисла дека не користиме движењето за да го промовираме политичка активност. Имаме еден од нашите први организатори на лајонизмот, кој што и не вовлечува се да работа е нашиот пратеник од Охрид, господин Сашо Василевски, меѓутоа, ето, во нашиот клуб, со оглед дека се косеше визијата дека треба да воопшто да имаме политички ангажман, ние влеговме да бидеме коректори на совеста на општеството и да бидеме иницијатори на она што го идентификуваме како проблем, рачунајќи дека како невладина организација многу полесно ќе ги пробиеме работи. Патот до среќата нека ги барат институциите, а ние ќе бараме среќата во нас и управо тука е диаметралната разлика меѓу институционалното барање на среќата и барањето на среќата и патот на среќата по самите нас. И ние управо така и работиме. Така, добро го кажав тоа, значи колку и да е елитен клуб, колку и да не е, секогаш сте отворени максимално за потребите. Да ви кажам, искрено да бидам, членовите на нашиот клуб, може би некои од нив не сакат ни да кажат дека се лајани, не за нешто друго. Ме сакат да видат да ми помагаат, да работат. Имаме многу поддржувачи. Викат, ние сакаме да бидеме членови, ама и не сакаме да сме официјални. Дори имавме некогаш премрежија, сакавме дали да го угасниме клубот како клуб, пошто луѓето стварно се ангажирани од срце, не ми е битно дали носат значка Лајонски. Така, вака повеќе се делува. Меѓутоа, кога ќе помислите дека сте дел на една голема фамилија од преку милион луѓе, и замислете се, ние можеме да имаме по 1 евро да дадеме 20 души, тоа е 20 евра. А ако искористиме милион луѓе по 1 евро, тоа е веќе милион евра. И тоа е нешто што носи тежина и ни помага. Истата работа се дешаваше и со поплавите во Скопје. Сите беа фокусирани институционално, Стајковци, не знам, беа и во другите поголеми населени места околу Скопје. Ние идентификувавме апел еден преку Фейсбук на местната заедница во Брњарци. Луѓето во хаос немале ни да јадат, ништо. Ни да пијат, немале ништо. И ние сета наша помош во рокот следните 12 часови ја насочиме таму. Рекоја, имаме 10 кебиња во цело село. Беше малу неверојатно, меѓутоа, па проверивме дали е вистина, го проверивме кметот на селото и луѓето. Имавме сесредна помош од наши пријатели од Прилеп, рецимо. Кофи Ангел фирмата им подари 200 јоргани и 200 перници и тоа нови новцијати. Сето тоа го се подели на лице место. Однесовме не знам колку литри вода, 60 пакети со храна, со детерженти и луѓето беа пресрекни. Беа заборавени, тек четвртиот ден на нашите медиуми се појави Брњарци, како има и дека има други. А тие веќе беа загрижени. Ние сме многу горди на тоа што успеавме да направиме. Секако имаше и пунктови низ градов кои што беа едно време дори контролирани од санитарна инспекција и од агенцијата за храна. Верувам дека сигурно треба и таа работа се направи, меѓутоа мало ни беше чудно да се сепак се трудевме да најдеме флаширана вода да пратиме храна пакована, да ништо не беше што би требало да претрпи било каква расипливост. Е, после си определа институција на системот си преседа дали ни Црвен крст и ни другите организации се терат работа, меѓутоа ние тоа. Пак бевме доволно безобразни и доволно брзи да ја работиме работа. Так, тоа е барем што се однесува до овие големи хумани катастрофи. Так.
од катастрофи не можеме да избегнеме. Нема да избегнеме, дефинитивно. Не можеме да велиме нас не стигнува, еве имаме можност да видиме дека тука. Дефинитивно, имаме многу работа да ви кажам. Не само ние. Погледајте, државата колку да е богата, така. Та, секогаш ќе има за жал несреќни луѓе, кои што вчера биле многу успешни, па дојдоа на рабна екзистенција. Не знаеме ни ние дали ќе дојдеме во еден момент да бидеме беспомошни. Затоа, отворите го, пак ќе кажеме до нашите сограѓани, отворите го срцето, погледнете се себе си длабоко и дајте све од себе си до оние, за оние кои што имат помалу среќа од нас. Доктор, зборуваме за лајонизмо, ние остануваме тука, мораме да направиме блок реклами. Нема проблеми. Продолжуваме понатеку, останете со нас. Токму така, ова е импромпто почитување и денеска зборуваме за хуманоста, зборуваме за лајонизмот. Пред малку, оние што не следат од почетокот, проговоривме за оние големи катастрофи кои што се случуваат, кои што не го одминаа ни Скопје, ни Македонија, значи поплавите. Но покрај лајонистите што делуваат на вакви големи катастрофи што помагаат и на поединци, или има и такви случаи. Да. Како може да се стигне до вас? Значи, како нешто има потреба, може да ви се обрати, на кој начин одлучувате каде ќе помагате и каде ги насочувате вашите средства и енергија? Во првите години на постоењето, значи, лутавме кои категории вистински ќе треба да ги поддржиме. Затоа што има многу. И доаѓа многу писма, на не знам што се не доаѓаше, за да можеме да им помагаме на луѓето. Ако поединците имаат несреќа, сме спремни да им подпомогнеме. Меѓутоа, сакам да ви кажам дека не учествуваме со средства некого сега да го лечиме, да праќаме пари за лечење. Не учествуваме во поединечно гледање на фамилија на сиромашни. Не учествуваме повеќе во давање средства за студии, за таква работа, што баравме талентирани студенти едно време. Па баравме сиромашна фамилија која ша гледавме и купувавме дрва и така. Мислам, тоа е премногу прозаично. Сватифме дека онаму каде што би требали институциите на системот да се заврша својата работа, нека се заврша својата работа. Ние се одлучивме да лобираме за одредени луѓе во институциите на системот. Значи, тоа е аспектот во кој што ние како на индивидуалци ќе им помогнеме на нашите сограѓани. Што значи, додиме во социјално, додиме во пензиско, додиме не знам каде. Они луѓе што не знаат која документација треба да изведат, да им помогнеме со нашите пријатели во одредени институции да ги прескочат бариерите, без оглед што ние вистина можеме прокламираме и прокламираме дека лесно се доаѓа до сите бенефиции што ги замислила државата, меѓутоа верувате ми, таков галиматес, не дај Боже, почнете да чукате врата на врата за да остварите некој право. Епа на таквите луѓе се обидуваме да им помогнеме и да им направиме да изнесуваме подобра социјална помош, да изнесуваме, не знам, пензија адекватна на она што им е потребна и така натака. И се одлучиме, имавме ние и се мора да кажам на едно девојче со озбилна болест на ногата, бараја пари за лечење. И се сожаливме, јас реков, јас како доктор го луѓе овие пари ние ќе ги дадеме, меѓутоа со овие пари што ќе ги дадеме ќе направиме многу повеќе ако помогнеме на некој друг начин, некој друг, затоа што ова е изгубена работа. Очигледно самата дијагноза не дозволуваше, меѓутоа сепак затоа што имаме комисии во кои што ќе кажам, јас не сакам да им помогнам, меѓутоа може да помогне да најдеме добра конекција со правиот доктор на правата клиника и таму кај што ќе може да добијат услуга, кај што нема да плаќаат, кај што нема да се. Мислам, има многу работни со кои што можете да помогнете со лобирање и тоа е делот во кој што индивидуално, на индивидуалци ќе им помогнеме да лобираат. Она за што вистински се одлучивме, пошто се прокламиравме, се профилиравме во градов како љубители на културата и некакви спонзори на културата, се одлучивме во однос на индивидуалците да спонзорираме деца талентирани за музика, за глума и така натака, пред се за музика. Со оглед дека еден од нашите членови, директорката сегашна на музичкото училиште, Емилија Маринова, идентификуваше неколку сјајни ученици, потенцијални пианисти, виолинисти и така натака. И благодарение на Емилија, ние бевме во два наврати во Рим, имаше серија на концерти во Театро Ди Марчело во Рим. Сите средства директорот на фестивалот ни ги врачи на тогашниот председател и подпредседател на клубот, ние ги донесовме во Охрид, купивме пијано за најталентираното дете. Многу сме среќни. То дете е освојувач на државни награди на надпревари, неговиот брат исто стана пианист и тој е исто во својата возраст шампион во држава. Значи ние нашата мисија во однос на талентирани деца, пианисти ја остварихме. Сега најново е ќе донираме
violina за дете која што е изузетно талентирано, која што не може да се ја купи. Виолината веќе е набавена, ќе треба пристигне од Белград следниве денови и веројатно најскоро ќе биде врачена и на тоа талентирано дете што ќе има прилика, се надевам, исто така да не презентират некаде во некои државни установи, државни надпревари, може и меѓу државни надпревари. Еден од најтерпетираните виолинисти млади во регионов, кој ше е ученик на нашето училиште, имаше прилика заедно, сега не го знам името, не ме замерите, многу имиња ми се вртат во глава. Дечкото беше со нас во Рим и на крајот на концертот на Милија Маринова имаше точка со три своји изведби. Можеме да кажеме дека го плени целиот театар, луѓе беа воодушевени. Мислам дека нему ќе му се отвори пат утре да добие стипендија во Италија и така натака. Мислам дека таквиот начин на селектирање ќе ни помогне може да добиеме прави вредности, да ја разбудиме кај нашите млади сограѓани права вредност што ќе помогне да ги искаже своите таленти и својата вредност. Она што морам да кажам, ние сме сепак поиќе за со малу работа да направиме многу поголем ефект. Да ќе се вратам пак на почетоците, меѓу сите работи во време, организиравме роден ден на дете, беше можеби мислам трето одделение во училиште Образо Единство. Никогаш немале неговите можност да му организираат роден ден. Може замислите, полните веќе 10 на 12 години и не знаете што значи тоа роден ден. Му организираме и направивме роден ден. Може замислите која среќа беше за мене. Ако од индивидуални работи. Мислам сега ќе се враќам на почетоци на клубов и ние решивме тоа да бидеме некакви покровители на културата. Нашиот клуб, и можам да се пофалам дека во времето од моето председателствување, бевме спонзори на тогашниот на отворањето на Охридскиот градски театар. И тие две години нашиот клуб сесарно ги спонзорираше и режисерите, и секој хепенинг. Првата премиера беше со творбата на Андоновски ова граница, мислам, фантастична работа. И ние почнавме со градскиот театар, почнавме со детски театарски представи за нова година, ги ангажиравме сите училишта да разбудиме кај децата желба да одат во театар, да можат, значи имавме тоа беше новогодишна приказна, таа се вртеше 2 до 3 години и оде нашите луѓе од театарот држа по училиштата да представи. И тој градски театар, тогаш така го имавме желба го да речеме, затоа што баравме од градот помош да го преземи натака да го води. 2 години беше спонзориран и работеше под покровителство на нашиот клуб, на Лаја Слихнидос, и ние сме за тоа најгорди, затоа што го вративме театарот после 40 години, го вративме во Охрид или 50 години. И суштинска работа, мислам дека променивме нешто, барем во тоа културно живење во градот. Жал ми е, од кога го презеде Министерството за култура, помал број на премиери имаме, отколку што имавме во период кога беше тоа наша, ајде да речам, приватна иницијатива, али се надам дека си го зазеде своето место театарот и дека во иднина сигурно ќе има успеси, затоа што имаме прекрасна глумачка екипа. Имам прилика да гледам многу театри и во градов и надвор, многу често одам и можеме да кажеме дека имаме сјајни актери кои што заслужуваат стварно да имаат редовна посетеност и да имаат многу повеќе ангажман колку што имаат во моментот. Верувам дека тоа ќе дојде, ќе се дојде на свое. Битно де, ние сега имаме театар, се вика се Народен театар Охрид, не е битно дали градски или народен, важно е тоа нешто сме направиле. Имаме како институција. Имаме како институција. Хуманоста доктор или имаш или ја немаш? А, да. Значи, сите ја имаме да се разбереме, само треба да ја разбереме. Треба да се поптикне, така, да, и тоа држи. Вие како доктор Еве Вија, а и сите останати кои што сте имате професор, имате од различни бранши во клубот, да. Значи буквално правници, новинари, така дури и колегата Момировски така е дел од вас. Да. Се состанувате неделно, верувам? Еднушка на 2 недели. На 2 недели? Да. Значи, како функционирате тоа се? Овака да ви кажам. Во статутот на формирање на Lions Club треба да имате минимум 18 членови и да се од различни професии, докажани луѓе, неискомпрометирани луѓе, кои што во средината се препознаени како вредност. И може би во почетокот, кога се формираше првиот клуб, тоа беше може би изречито главна приказна и главен адут кога се формираше и затоа може на прв поглед изгледаше елитистички. Меѓутоа,
Како време врви, вие гледате дека може би е супер да се дружите, да се гледате, да се напиете на кафе или една пијачка, си размените мислења, то дружување си е фантастично добро, меѓутоа треба да биде и продуктивно на крај. И ние затоа се одлучивме да бидеме попродуктивни и да почнеме, мислам, за наша средина, за града да работиме малку повеќе. Затоа се одлучивме да оформиме уште еден клуб и така излеговме 7 души во нов клуб. И морам да ви кажам дека рецептурата за формирање на нашиот клуб и за примање нови членови е управо кој вистински покажал хуманост во своето живење, во својата околина. Главен тез беше секоја акција, дали некој ќе неја поддржи, не беше тој што ја поддржал акцијава и се заинтересирал и за следните акции, тоа е вистинскиот кандидат за клубот, така да ако во почетокот на формирањето гледавме од сите професии да има, сега бараме кој вистински човек го отворил срцето, тоа има место кај нас. Секако, доаѓа на пробна работа, доаѓа да види дали нашето друштво ќе му се допадне. Може да каже, слушай, јас со овие луѓе не можам. Сум хуман, ќе продолжам да помагам, меѓутоа не сакам да се дружам со вас, така да некако стаж и ние према новиот член, а и новиот член према нас мора да покаже некаква толеранција, меѓусебно разбирање и тоа е фактички еден стаж од 6 месеци во кој што во клубот ќе опомени секој наш нареден член. Може да каже, слушай, супер сте ми, вие поединечно, меѓутоа као група не ми се допаѓате. За среќа не ни се случило до сега, ама идејата ни е сепак да се селекционираме, да кажеме вистинскиот човек дошол на право место. Тимска работа, не е тимска работа, има. Тоа е суштината. Да, затоа имате и ефекти. За разлика од ротаријанците кои што во еден клуб, во еден град сме има одредена професија, само треба да биде, значи еден правник, еден доктор, не знам, на тој принцип работат, кај вас се по-слободно, така? Немате нека ограничена бројка на прием на членови дека мора само толку да има во клубот? Да ви кажам, генерално ние сите 4 клуба можеме да имаме еден клуб во Охрид. Меѓутоа, колку повеќе членови во еден клуб, толку поголем проблем да нешто направите. Зато може би по-флексибилно е помали клубови со повеќе идеи, а сите заеднички да застанеме зад проектот на еден од клубовите. И ние имаме меѓусебна соработка, имавме меѓу договор да секој клуб направи една акција, сите, значи 4 клубови, 4 големи акции и да секој клуб го помага ја помага акцијата на еден од тие клубови. Да дефинираме која е групата за која што ќе работи таа акција и сите да учествуваме во креирањето и фактички во изведувањето на хуманитарната акција. Тоа беше можеби една година живееше, сега оваа година мало ни е попроблематично, можеби самиот начин на живење и економска криза донесе до тоа да тој ентузијазам во старт мало спласне, меѓутоа верувам дека постои добра желба меѓу сите нас да помагаме и да работиме заедно и дека тоа ќе дојде кога и да ќе испливе на површина дека заедничкиот ангажман ќе е подобар и поек отколку еден единствен клуб да работи на одредена акција. Така. Дел од вас е и професорот Зоран Тунтев, мој драг пријател, многу ми е жал што денеска не е со нас, требаше да биде некој недоразбирање настана при организацијата на оваа емисија. Да. Но сепак го споменав затоа што дали беше негова идеја или заедно одлучите, не знам, за враќањето на црниот лебед во Охридското езеро, значи една од да. Пред неколку денови тоа го видовме, многу пријатно ни изненадив, тоа имаме уште еден член во Охрид. Да. За скоро време ќе имаме и два, нели како се пар. Се надевам. Од каде оваа желба, идеја да се врати лебедот кој што сме го имале пред години, еве сега повторно го имаме. Знаете што? Генерално во клубот секој дава идеја, таа поминува на генерален состав на кој што ќе се одбрани секој идејата и таа идеја здушно се прифаќа и се разработува и се работи. Еден од луѓето кој што дава најмногу идеи, најплоден во целата работа е вистина професор Зоран Тунтев. Мене ми е жал тоа има некакви врски на факултет, затоа не дојде денеска и ова и моето присуство е така сосем случајно избрзано, меѓутоа ето стварно ми е задоволство што сум овде каде да некои работи ги разјаснам. Секако идејата едно од работите што нашиот клуб ги работи, меѓу другото, значи имаме сегменти за кои што сме се определиле, е и туристичка промоција, пошто е професор на туризам. Секој во браншата и секој во својата бранша нешто да направи. Една од идеите беше да легендите кои што кружат за Охрид или библиските легенди и така надага да ги преточиме во стварност.
Пошто беше и легенда дека во Светинаум имало два бели паони, потрудивме да донесеме два бели паони и ги имаме. И тие се вистинска атракција во Светинаум. Прво признам дека имавме многу проблеми. Прво се обративме до Зоолошката градина во Скопје, од која што бевме глад одбиени за било каква соработка. И имавме контакти со Белградската Зоолошка градина, пошто јас имав таму еден мој изузетно добар пријател, кој што долго време беше, да не речам, до директор на Зоолошката градина, беше тој прочуен гинеколог кој што стоеше за целава работа, ни помогна идејата дека можеме да се обратиме во Зоолошката градина во Белград. И Зоки беше толку ажурен, то веднаш стапи во контакт со новиот директор на Зоолошката градина, господин Срдмолјуб Алексич. Човекот беше воодушевен, со задоволство, и като одмак ќе ви помогнеме, кога сакате, ќе ви го донесеме. И станавме изузетно добри пријатели, тој стана почесен член на нашиот клуб, и ги донесе првите бели паони во Охрид. Се роди идејата, ајде зашо да не се Адам и Лилит, идните наши две убави птици, едната атракција, нека бидат тоа црните лебеди, кои што вистински живеат на Нов Зеланд и Австралија, меѓутоа, Србелјуб рече, окей, нема проблеми, тие се адаптирани кај нас во Србија, зашо да не може да живеат и во Охрид. Ке ги донесиме и нив. Наравно се помина процедура, карантин, ветеринарни инспекции, така натака. И како што гледате, Лилит е веќе во Охридско везеро, ја пуштивме пред. Најфотографирана е во моментот. Сите ја бараат. Баш ни е драго, затоа што ето се врати лебед, има црниот лебед имаше пред на 30-тина години, сега не се сеќавам точно како изгледаше, живеам по презеро, за да, Лилите се сеќавам кога слета. А на црните очигледно била еден пар и тој пар можеби имаше некое свое станиште кое што не ми беше мене пред очи, али драго ми е што ето сега пак се врати црниот лебед, машкиот лебед веројатно ќе се појави наскоро. И имаме намера, може да донесем уште еден пар, за тоа не можеме што ви тврдам во моментов, ќе видиме како ќе се доведе работе. Дај Боже, овие се млади лебеди да си фатат своји, да се угнездат како што треба, да се адаптираат и да направат колонија на црни лебеди. Драго ми што вие ја следите работава и гледате дека го има црниот лебед на езеро. Така да допринесуваме стварно за убавините на градов. Тоа е туристичка атракција. Лебедиве сите ги слика, се и црниот кој ќе го имаме, веројатно ќе има некакво дополнение во чувствата на граѓаните и на нашите сограѓани. Дека имаме нешто вонцериски во целава држава. Единствено што можам да забележам од вашата работа е дека сте скромни. Значи, генерално и како клуб, значи, многу адаптивностите да бидеме, и не ги ни кажувате воопшто. Баш ми е драго, ето, така некоја сценка се случуваат работи. Никој од нас стварно не сака публицитет, дури тешко е да најдете некој од нас уште ќе дојде да разговара за медиуми. Да не речем за срех или за несреќа, Тунтев е еден од тие што е од најсликаните ликови. Јас, како може би, меѓу првите организатори, првите подпредседатели, председател на клубов, нареден, така да, може би, јас тој што ќе ви каже некои детали, меѓутоа, верувајте ми, толку вредни, толку прекрасни луѓе се, луѓето во нашиот клуб, да, ќе не видите дека се дружиме заедно, ќе не видите во кафичи некаде, ќе што дефинитивно имаме можности да се упомине нашето заедничко време, ќе сватите колку се тоа скромни луѓе и колку се од друга страна дарежливи и здушно помагаат секој, се што ќе ни падне на памет да го направиме, да стојат за целата работа. За мене е многу поголема работа што успеваме да ги облечиме сите прводеленци во Охрид со зелени елечи на флуоресцентни да се безбедни во сообраќај. Некои од нашите членови кои што имаат повеќе контакти со странство, шетале во странство и ги гледат децата со зелени лечи во Германија, во Австрија, дадо идеја, дајте да бидеме прв град во Македонија, ние немаме закон за тоа да ги натераме луѓе. Меѓутоа, имавме ето поддршка од Советот за безбедност на општина Охрид. Идејата ја прифатија, а ние како клуб ги купивме лечињата, ги поделивме со сообраќајната полиција на ученици и се надам дека ќе обезбедиме барем колку толку поголема безбедност во движењето на нашите прводеленчиња. Се надеваме дека ќе се преточи тој еден ден и во закон, затоа што нашата работа е да бидеме совест и коректор на институциите на системот, кој ќе сватат дека во Охрид може ово да се организира, може да се организира во секој град. Сведоци сме секојдневно колку се гини во сообраќај. Јас сум сведок и како изгледа сето тоа на лице место, верувате ми. Вака мала работа, ако успе и еден живот да го поштеди или да го разбуди вниманието на возачи, сме направили многу работа. Така, најзле ситница, но многу значи подоцна. Ето, тоа е веројатно една од овие интересни работи што ја направиме ова година. Иначе имаме уште прилично акции кои што се во вид да ги направиме. Тие ќе бидат некои врзани со Свети Климент за 8 декември.
добро работиме со поддршка на... Да, и година, од 2100-годишнината да покривање. И градоначалникот. Ставаме на спомен плоча и Коджаджик, уште еден Коджаджик во дворот на Света Богородица при Влепта. Таму ќе биде обележена седна плоча по 1130 години смртта на Климент, Свети Климент. На 1000 годишнината, значи 1910 година е последен Коджаджик во кругот. Mm-hmm. И ако старите охријани го одбележили тој ден, дочевме и ние со пригодна активност и тоа да го одбележиме. Ќе биде ново катче со клупи, добро осветлено, та спомен плоча и уште еден Коджаджик кој што ќе го негува наследните години. Так. И уште една спомен плоча речемо за камбанаријата во рамките на во дворот на Свет Перивлепта. Камбанарија подарена од врвните светски научници Михајло Пупин, ама тоа никој не знае дека стои тука. На самото звонало има фантастично добра посвета од самиот Михајло Пупин за Охрид и ние во некоја транскрипција и во македонски превод слободен ќе ставиме таа спомен плоча и таа исто ќе биде дел од одбележувањето на тие активности околу 8 септември. Значи, виме на сите полиња, еве во културата споменавме, во туристичката промоција на Охрид, образованието го споменавме, хуманиот аспект во здравството. Ајде, уште тука ќе спомнам, рецимо, со Сдруженијето на пензионери, наидовме изведно добра групација за соработка. Јас како доктор одржав неколку предавања за превенција на карциноми на дебело црево, за превенција на карциноми на дојка, за диабет и така натака. Луѓето изведно интересна група почна да доаѓаат на прегледи, да се исконтролира, значи рано да се открие, не да боже, некако проблем. Успевме, барем во една група од 50-60 луѓе, да нешто разбудиме. И верувам дека и такви корисни предавања ќе можеме да имаме, може би во основните училишта. Имав прилика да зборувам во почнува помлада ќерка во нејзиниот клас за сексуалното воспитување. И тоа е дел од нашата едукативна програма, нема кажам здравствена, или некаква едукативна програма за оваа работа. За медицинскиот дел на покривање. Значи секој сегмент можете од општеството да го покриете, нема граници, значи на секој чекор каде се свртите, имате што да дадете од себе. Не мора тоа да се пари, најмалку се пари во прашање. Најповеќе е желбата некому да му што направите арно, да го разбудите доброто во човека или да му кажете дека не е сам, дека не треба да клони со духот, дека среќата ќе си дојде, има малу поддршка, може ќе се отвори патот. Значи кој како може, веќе кој каже, како може, колку може, секој со она што може е добро дојде да даде. Не е уопште битно пари уште нема, не се разбираме, не мислам, тие се толку мал сегмент, пари има некаде од странство кои побараме со добар елаборат, иди не да боже со несреќа па да не ги пратат иначе. Суштинска работа ние да сработаме и тие мали пари од донаторски кути или не знам од донации на наши пријатели што можеме нешто да евентуално покриеме до ние работи кои што се потребни да бидат исфинансирани. Еве генерално вие сте во директен контакт со сите, би рекла и со здружението Охриѓани. Сели се хумани или не? Иде да кажам, мрзам да генерализирам и никогаш не сум бил човек што генерализира било какви работи. Мислам дека се. Верувам дека се. Може би се притиснати од животот, може би се притиснати од времења. Меѓутоа, верувајте ми, кога ќе седне со некој да разговарате, верувам дека во нив има длабока всадена хуманост, дека се спремни да дадат она што може да го дадат. Так. Мислам дека и низ векојове во Охрид луѓето се помагале и си правеле дефинитивно поддршка за све она што ќе го замислеле. Искрено видам едно он што мене ме тангира. Они се луѓе за кои што знаете дека имаат рецимо финансиски средства повеќе од колку другите луѓе, некако се или немаат време да влезат во цела приказна или можеби едноставно се плашат да покажат дека имаат и така натака. Обичниот човек е далеку потворен за соработка и далеку пошироко ги прифаќа сите работи што ги правиме. Тоа е мојот генерален впечаток. Пак викам, не сакам да генерализирам, али имам впечаток дека во секој од нас има добри и дека само треба да загребиме и ќе излезе така секако. Ако е некој зафатен, вие сигурно сте еден од најзафатените. Ојма, немам, не би рекла дека она немам време, е само изговор во некоја прилика. Може би не можам да кажам стварно. Веројатно. Веројатно, так, не знам. Треба некој да го стимулирате во секој случај. Има начини како. Так.
Имате планови, верувам, многу и за престојниве празници, како што веќе кажавте, Свети Климент да. Не е сега први најбрзо одговорен, што ни доаѓа, веќе си се екипирате. Проекти некои поголеми, дали може и дали смее да најавите или за тоа потоа во некои... Ајде да оставиме нека си стркалат работија, затоа што стално на секој состанок паѓа некоја нова идеја. Па ќе видиме што ќе биде натак. Креативни, креативни. Апсолутно, се трудиме нешто да направиме. Ето, прва промоција ќе биде доделата на, на таа виолина на тоа талантирано ученице од нашето училиште, музичко училиште. Па ето тоа ќе го одбележиме, сега дека и вашата телевизија ќе присуствува на тој чин. И ќе ни биде задоволство да доаѓате на сите наши промоции. Ние не сакаме со многу помпа работи да ги правиме, меѓутоа дефинитивно со оглед дека од нас бараат резултат некако да се што сме го сработиле нека да го пријавиме. Добро е кога ќе имаме и документирана работа од телевизија, од било кој медиум, за да знаат луѓето дека сепак постоиме, дека не сме елитистичко друштво кое нешто се крие некаде. Ќе направиме, работиме, сите се добредојдени да помогнат, сите се добредојдени да им помогнеме, меѓутоа колку тоа ќе можеме, стварно не знам. Да знаете, и ако не успееме да помогнеме, сме сакале да направиме, исходно на нашите можности ќе го сториме, што можеме. Докторе, навистина, премногу ви благодарам. Знам колку бевте зафатен во текот на денот. Сепак најдовте време, се озвавте на нашата покана. Искрено ви благодарам. Во некоја следна прилика, во поголем број, ќе ми биде чест да повторно да ве поканам. Благодарам што ме поканивте. Стварно е, ето, може би во интерес на Лајонизмов и воопште во интерес на она што го работиме, може би требаше да се демистифицираат некои работи. Ето ми беше задоволство да бидам овде. Пак ќе бидам гостин ако ме поканите, не само за ова, него за било која друга тема. Ви благодарам уште еднаш и се надевам дека ќе се гледаме на сите наши идни акции и на сите оние моменти кои што ќе го направат поубаво живењето во нашиот град. Ќе ни биде чест да ги покриваме сите ваши настани. Ви благодарам на вистина уште еднаш се гледаме на некоја следна прилика. Почитувани, ни верувам дека ви беше интересно во што го чувте. Зборувавме за Лајонизмов. Кажавме колку толку некои работи кои што можеби наизглед не ви беа толку јасни како делуваат лајонистите во Охрид. Еве сега веќе е појасно. Ние сме горди на ништо што ги имаме затоа што се секогаш како што веќе кажавме екипирани, брзи, експресни, секогаш реагираат онаму каде што треба. Им благодариме што се тука и што се секогаш екипирани, што најдоа време и покрај тоа што секој од нив поединечно има премногу приватни обврски, сепак наоѓа време да работи малце повеќе хуманитарно за заедницата во која што живее. Ви благодарам уште еднаш докторе и вам почитувани ви благодарам што ја следевте емисијата Импромпту и што останавте на Одва телевизија. Имајте пријатна вечер. We'll be right back.